За околу 78% е намален кариесот кај децата на возраст од 6 до 8 години во периодот од 2007 до 2010 година. Ова се резултати на Светската здравствена организација која го врши мониторингот на Националната стратегија за превенција на орални заболувања кај децата на возраст од 0 до 14 години. Мониторинг на програмата за конзумирање на флуоризирано млеко во детските градинки се изврши денеска во градинките Пролет и Мајски цвет. Токму во Битола спроведувањето на оваа програма било најуспешно, велат странските консултанти на македонската влада. Многу се радувам че Македонија е една од водещите страни. Радувам што Македонија е една од земите која навреме понуди ваква стратегија за превенција на оралните заболувања кај децата на возраст од 0 до 14 години. Овој чекор што сега се направи ќе даде здрави генерации и тој чекор ќе дава резултати. Резултатите се очигледни. За две години Македонија постигна онолку колку што другите балкански па и европски земји немаат постигнато. Но резултатите се блестящи. За две години Македонија постигнала това, което много други балкански, пак и европейски страни още не са постигнали. Целта на програмата за конзумирање на флуоризирано млеко во градинките да се намали кариесот кај децата и со тоа да се заштедат огромни средства за нивно лечење. Македонија е единствена земја во регионот со ваква стратегија. Прв пат можда нашите резултати кои што сега веќе ние ги евалуираме од стратегијата ќе бидат презентирани во Светска здравствена организација и се надевам препорачани на многу земји во светот да ги следат. Ние сме веројатно од ретките земји, ако не и единствена, која што има стратегија која што е оперативна и која што за наша среќа ја спроведуваат државни стоматолози кои што остана неприватизирани, значи имаме кадровски ресурс и ние очекуваме веќе драматична редукција на забниот кариес, не само со флуоризација на млекото, туку и со другите пет примарни превентивни мерки кои што очекуваме да ги спроведуваме и понатаму, не еднократно, него сукцесивно во секоја генерација и за целокупната детска популација. Партнер, односно финансиер на програмата е британската фондација Боров, од каде признава дека на почетокот биле скептични за овој заеднички проект на Министерствата за здравство и за труд и социјална политика. Радвам се да кажа се тоа само признание, че имахме някакви резерви в начало. Се радувам што и покрај тоа што бевме скептични на почетокот, имаме резултати. Нашата доверба е стекната и програмата се одвива одлично. Ние како фондација сме исклучително задоволни од резултатите, политичката волја, грижата за децата, визијата и пред се организацијата и соработката на институциите, Министерствата во Светската здравствена организација и фондацијата. На лице е сътрудничеството между всички институции, както в страната, между отделните министерства, така и със Светската здравска организация и с фундация Боров. Млекото збогатено со флуор во детските градинки почна да се дава од октомври минатата година. Децата на возраст од 3 до 5 години секој ден пијат по 200 милилитри флуоризирано млеко, што е замена за таблетите со флуор.